На 75 локации во целата држава ќе бидат поставени посебни канти во кои ќе можат да се депонираат искористените маски, ракавици и друга заштитна опрема против коронавирусот. Се работи за проект што го спроведува Центарот за еколошка демократија Флорозон од Скопје, а во соработка со комуналните јавни претпријатија во општините. Проектот „Биди одговорен за себе и за нашата животна средина и во услови на пандемија“ финансиски е поддржан преку Одделението за соработка со невладините организации при Генералниот секретаријат на владата. Целта е да се придонесе во борбата против ширење на коронавирусот преку соодветно одлагање на таканаречениот COVID-19 отпад, како и ублажување на последиците од пандемијата врз граѓаните, со посебен акцент на најранливите општествени групи. Проблем е бидејќи луѓето едноставно немаат каде да ги фрлат тие маски. Кога ќе влезат во маркет, сега можеби не во толкав број, меѓутоа на почетокот сите носеа ракавици, бидејќи, нели, ги допираат изложените производи и така натака, не сакајќи да ги однесат, нели, дома, ракавиците ги оставаат во самите корпи и колички. Тоа дефинитивно претставува проблем и ризик по здравјето на вработените и оттука идејата пред маркетите да биде првото поставување на овие корпи. Проектот не се основа само на поставување на корпи на одредени места, туку исто така и работиме на подигнување на свеста. Во рамките на проектот ќе имаме онлайн кампања, ќе се емитува промотивно видео со кое што ќе им се укаже на граѓаните како правилно да ги одлагаат корпите, бидејќи сега за сега ние навистина мал бројот на корпите, со оглед на тоа што покриваме многу голем број на градови од целата територија. Таму каде што нема корпи се апелира, нели, маските ако може и да се исечат и секако да се пакуваат во посебни кеси заедно со ракавиците, да не се мешаат со останатиот отпад од домакинствата. Понатака ќе имаме три истражувачки стории кои што исто така ќе бидат публикувани. Планираме, сега во моментот градиме платформа на нашата веб страна ќе биде поставена, каде што граѓаните ќе имаат можност да праќаат фотографии, локација и доколку имаат податоци за лицето кое што извршува прекршок со тоа што го одлага отпадот таму каде што не му е местото. За почеток, наменските садови за отпадоци од заштитна опрема против COVID-19 ќе се постават во Скопје и во дел од градовите во западните региони на државата. Потоа, проектот ќе се спроведе и во останатите градови.